Најароматичниот чај што воопшто постои, а воедно и многу лекови, расте на наши простори. На планината Планица на македонска и бугарска територија, во близината на село Габрово Делчевско. Поместо положбата, собирачите на чаеви го нарекуваат габровски, а фармацевтите, меѓу кои магистер Илчо Захариев, кој вршел испитување во алкалоид, го нарекуваат Сатуреа субспиката вариетет македоника. Значи, кога отидете на пазар во Делчево сабота, првата работа ќе ви падне дека голем број на луѓе од село Габрово и од село Ветрен продаваат еден чај врзан во снопчиња и го викаат габровски чај или чај од планината Планица. Вариетет македоника името и го дадов јас затоа што име на бугарска територија, па в Бугарија се и крсти булгарика. Инаку да кажам дека тој е многу автентичен чај, расте на карпистите делови, каде има карбонатни карпи. Проблемот е во тоа што постепено се искоренува, затоа што луѓето берат со корен, а таа е повеќе годишно растение. Ако вие откорнете едната година нема да најдете на тоа место. Инаку представува едно од најароматичните лековити растенија, има многу етерно масло. Концентрација на етерно масло се движи некаде од 0,5 па до 2%. Јас свршив испитување на тоа лековито растение во алкалоид и покажавме дека поароматичен чај од тоа растение нема. Но во тоа ароматично растение и во тоа етерно масло има две хемиски соединенија, деривати на фенол. Тоа е тимол и карвакрол. Значи во етерното масло ги има над 50%, а тие се природни антибиотици или фитонциди. Габровскиот чај е природен антибиотик, неговите лековите својства имаат широк диапазон, за кој зборуваат и самите фармацевти, а најпознат е како подобрувач на имунитетот и отпорноста на организмот. Така да, кога ќе отидете во Делчево да го купите чајот, ќе ви кажат дека со ајвар е најдобро да се пие чај, габровски чај, нели? А јас тврдам дека за лекување на градни болести, значи дали е бронхит, бронхијална астма, дали имате сува кашлица, при појава на синузити, дали се максиларни, потоа при воспаление на грлото, воспаление на жлебините, пролив, представува извореден чај. Чај кој подобра имунитетот и отпорноста и верувам дека сите оние што го пијат тој чај во зимскиот период ќе има добар имунитет, нема да се разболат од грип, ниту сезонски респираторни заболувања. Цветовите може да бидат и бели, и виолетови, но и црвени. Со текот на времето оксидираат, така да кога вие ќе го направите чајот, према убава жолтеникава боја, па бојата постепено на чајот темнее, но неговата лековитост е навистина огромна. Мораме да го зачуваме за идните генерации, бидејќи тоа е вариетет кој има само таму. За неговите лековити својства се зборува надалеку, па затоа габровскиот чај е еден од најпродаваните на Делчевскиот пазар. Габровскиот чај, поготово зимно време, многу се троши, многу е корисен, го земаат мешавина, го прават за дијабетисот, штирашите. Како да ви кажем, многу е вкусен, чист планински чај. Највеќе турците го потребували. Кога се заминали за турско и останало наследство од турците за габровскиот чај. Кажува и други некои болести, турците, ама какво е било, не знам. Тоа уште 55-та кога се ушли за Турција, останало тоа наследство и до ден денеска. Да ги послушаме советите на стручните лица во екот на собирањето на чаеви од планинските падини, да се внимава, да не се уништува, бидејќи габровскиот чај треба да остане и да лекува многу генерации.